За жал, соработката на младите од регионов е на многу ниско ниво. И доколку сакаме напредок и остварување на европските перспективи, тоа ќе мора да се промени. Ова е главниот заклучок од младинската конференција, која веќе 8 година поред се одржува во Крушево, а на која учествуваат 55 млади од 13 држави од југоисточна Европа. Тие сметаа дека главен виновник за сето тоа се политичките односи на државите. Соработката помеѓу младината на Грција и Македонија не е задоволителна поради, значи, најверојатно политичките причини кои што го невозможуваат тоа. Прво сметам дека соработката помеѓу младината во овој регион не е на високо ниво. Европската унија дава многу можности и алатки како тоа да се подобри. Младите велат дека овие средби им помагаат повеќе да се запознаат помеѓу себе, а со тоа да се надминат историските и политичките предрасуди. Бидејќи сите млади луѓе на Балканот имаат исти проблеми, велат треба заеднички да се борат за ЕУ целите. Семинарите како овој ни помагаат подобро да се запознаеме и да видиме дека не сме воопшто различни, како што сакаат тоа да го прикажат политичарите во нашите држави. Затоа сакаме, значи, да ги користиме искуствата на Романија, на Бугарија, на Грција и посебно на менторите што ни доаѓаат од Германија и од Полска, и да настапуваме како млади луѓе заеднички пред донесителите на одлуките. Конференцијата ќе трае до 7 септември, а своји излагања ќе имаат и познати професори од Европа.